Добар ден, ученици! Моето име е Јасмина Мишева. Јас сум наставник во оделенска настава во Општинското основно училиште Кирил и Методиј од Свети Николе. Се радувам што имам чест и можност да ви ја пренесам магијата на ликовното изразување и да ве воведам во тајните на креативноста. Денес со вас ќе имаме час по ликовно образование. Часот ќе биде од темата дизајн и визуелни комуникации. Наставната содржина е дизајн, нацрт, украсни предмети. Мотивот е 8-мартовска честитка со која ќе го честитате предстојниот празник. Техниката во која ќе ја изработиме честитката е колаж, а материјали кои ќе ви бидат потребни се релјефна хартија, салфети во различни бои, лепило и ножици. Целите кои треба да ги реализираме на овој час се следни. Да ја разберете улогата на честитката во пренесувањето пораки, да компонирате ликовни елементи и принципи во една целина, да реализирате, односно да изработите честитка со примена на техниката колаж, да се оспособите да пренесувате пораки со визуелни елементи. Предметите кои ги користиме во секојдневниот живот имаат различна форма, боја, големина, дизајн. Дизајн е ликовно подрачје во кое ликовните уметници го создаваат изгледот на предметите за секојдневна употреба, како облека, мебел, украси. Графичкиот дизајн има цел да воспостави комуникација, како, например, да испрати порака за некоја забава, да испрати убави желби за некој повод или да ги прикаже најдобрите карактеристики на некој нов производ во форма на реклама. Користејќи фотографии, графика и текст, дизајнерите ја креираат приказната или пораката која треба да биде испратена. Ликовните уметници при дизајнирањето употребуваат елементи од ликовниот јазик, како форма, боја, линија и тон. Хармонијата, контрастот, пропорцијата и композицијата се присутни во секој дизајн. Постојат повеќе видови графички дизајн. Еден од нив е графичкиот дизајн кој се однесува на печатени медиуми, како книги, списанија, весници, честитки, покани. Честитка е илустрирано парче хартија, превиткано на половина, со слика на надворешната страна и порака во внатрешноста, која ја пишуваме и испраќаме на некого. Во честитката ги искажуваме нашите желби, пораки, честитки за некој празник или убав настан во животот. Традицијата на испраќање честитки ја започнале старите кинези, кои се испраќале пораки со убави желби за Нова година. Интересен е фактот дека старите египќани ги пишувале честитките на свитоци од папирус. За да се дизајнира една честитка, потребно е да се усогласат ликовни елементи со текст. Важно е сликата и текстот да бидат поврзани со празникот или настанот за кој се испраќа честитката. Например, кај честитките за Нова година најчесто превладуваат мотиви како елки, лампиони, подароци или зимски мотиви. Кај честитките кои се испраќаат за роден ден, присутна е секако роденденската торта со свекички, подароци, балони, а доколку се праќа за детски роден ден, можат да бидат присутни и омилените јунаци од цртаните филмови. Во честитките, наменети за склучување брак, ќе сретнете символи кои се однесуваат на брачната заедница, како што се букети цвеќе, прстени, срциња и така натаму. Во честитките со кои го честитаме празникот 8 март, преовладува цвеќето како мотив и срцето како символ на љубов. Честитките кои ги испраќаме можат да бидат печатени, како оваа на првата слика, или да бидат изработени рачно, а во најново време често се застапени честитките кои ги праќаме по електронски пат.
Најголема вредност и значење за оној кој ја добива честитката имаат рачно изработените честитки, затоа што во нив е вткаена љубовта и умешноста на оној кој ја изработува. На овој час ќе изработиме честитка со која ќе имате можност да го честитате предстојниот празник на вашите мајки, баби или други жени значајни во вашиот живот. Честитката што ќе ја изработиме ќе биде во техниката колаж. Пред да почнеме со изработка, да кажеме неколку зборови за тоа каква техника е техниката колаж. Тоа е сликарска техника која се состои од лепење различни материјали на подлога. Како мотиви можат да се користат најразлични слики, како растенија, животни, апстрактни мотиви и така натаму. Како материјал за работа во колаж техниката се користи најчесто колаж хартија. Тоа се впрочем и првите материјали кои што вие сте ги користеле за работа во колаж техника. Колаж хартија е листови хартија во различни бои. Со нивно сечење на ситни парченца и лепење на подлогата се формира саканата слика. Освен колаж хартија, како материјали се користат и весници, списанија, картон, хартиени марамчиња, салфети. Може да се лепи на подлогата и текстил, волница, а неретко се користат и фотографии за оформување на слика во техника колаж. Честитката што денес јас ќе ви ја предложам да ја изработите за празникот 8 март е направена во техниката колаж со употреба на салфети во различни бои. За да ја изработите оваа честитка, ќе ви биде потребен еден лист релјефна хартија или картонче во боја во која вие ќе си одберете, салфетки во различни бои, изборот на бои за цветовите го оставам на вас, единствена боја која што задолжително ви е потребна е зелената, која ќе употребите за гранчињата на цветовите. Потребно ви е уште и лепило и ножици. Како ќе ја изработите честитката? Првиот чекор е на картонот, односно на релјефната хартија, да нацртате цртеж. Можете да го нацртате предложениот цртеж, а се разбира можете и вие сами да одберете каков мотив ќе нацртате. Вториот чекор е да ги подготвите салфетките. Салфетката ќе ја исечете на 4 еднакви делови. Секој од тие делови повторно ќе го исечете на 4 мали парченца. Доколку работите со повеќе слојна салфетка, ви препорачувам да ги одвоите слоевите и да користите само еден слој од салфетката, затоа што така се добива подобар ефект. Следниот чекор е едно малечко парче да го завиткаме вролна, така што ќе добиеме едно стапче од салфетката. Како ќе го направиме тоа? Го завиткуваме од едниот агол и виткаме диагонално се додека стигнеме до спротивниот агол. Оваа постапка повторете ја со сите парченца, со сите салфетки во сите бои. Кога ќе го завршите превиткувањето, треба да добиете вакви стапченца. Овие стапченца ги нанесуваме на подлогата, односно врз цртежот. Најпрво нанесуваме лепило, а врз лепилото ги нанесуваме парчињата или ролничките од салфетките. Еве како изгледа кога веќе се готови гранчињата и дел од срцето. Продолжете со целата постапка, пополнете ги сите полиња со вашите салфетки и евеа честитката која што е готова и која што ќе биде подготвена за подарување. Откако ќе завршите честитката, во внатрешниот дел на честитката внесете го текстот, односно пораката која што сакате да ја испратите. Ви посакувам пријатна работа, уживајте во создавањето на вашите креативни творби. Изработката на честитката нека ви представува задоволство и радост, а заедно со честитката подарете и дел од вашата љубов на личноста на која ја подарувате. Ви благодарам за одвоеното време.